Во моментот ние мериме сатурација на крв, на кислород, на доброволец од 9 деленците. Дел од вежбите по анатомија. Исто така, дел од вежбите по анатомија. Нашиот смер работи со анализа на крв, на останати биолошки материјали. Работиме во лабораторија, исто така праксата ни е во болница, во клиника, амбуланта и така натаму. Многу интересно е, значи... Кои предмети си најинтересни од вашиот профил? Па, најинтересно ни е латински, каде што преведуваме реченици од латински на македонски, исто така учиме анатомија, каде што ги изучуваме сите органи, функцијата на тие органи, коските, мускули, исто така имаме предмет кој што се вика систем на здравствена и социјална заштита, каде што учиме општо за клиника, за работата на медицинските работници, со што се занимаваат, нивната одговорност и така натаму. Минимум 45 слоени за да се примени. Да. Значи имате се. Да. И така има практичниот дел, она што вие го правите тука. Дали училиштето, дали училиштето обезбедува се што е потребно и што е она на што вие практицирате? Да, за секој смер и поточно за нашиот смер имаме посебна лабораторија каде што се одвива праксата. Исто така нашето училиште нонстоп, постојано ги подобрува своите квалификации, постојано подготвуваат нешто, се реновира за нашето добро и за подобро да ги сватиме и да ги учиме работите. Јас сум хемиски лабораториски техничар. И со оваа струка можеме подоцна да се вработиме во различни лаборатории, тоест во сите лаборатории, дури и во медицината. Да кажам, ние испитуваме претежно вода, воздух, почва, храна, горива и, да речам, се состои струкава од практична работа и теоретски дел. Опремени сме со, да речам, прекрасни услови имаме за работа и испитуваме, се занимаваме со раствори, приготвуваме раствори, анализираме. Што е најинтересното во вашето учење? Теоретскиот или практичниот дел? Обично... И што е оно што ви останало во сеќавање од претходната учебна година, од тој практичен дел? Да речам, најинтересно за струката е практичниот дел, т.е. мешање на раствори, еве како што можете да видите, се е шарено. Имаме дружбата е битна, исто да. Така, не е напнато кога станува збор за практичниот дел и сите тие вежби кои ги извршуваме по програмата, што се? И анализираме храната, дознаваме повеќе за храната, на пример водата. Да речам... Каме понатаму, од ваша желка, би продолжили со образованието или пака би се работали? Јас лично би продолжила, зашто да не се надоградиме повеќе. Затоа што човекот учи додека е жив, но исто така би било многу поинтересно доколку би се надградиле со повеќе овој вид на учење. Да. Да. Каде, например? Па, хемиски технолошки факултет. Прво на математичкиот факултет може би. Имаме различни значи можности, но исто така тоа не би знаело, не би значело дека не би можеле некој сосема друг факултет со овој смер да се запише. Имаме навистина голем избор. Нутриционизам.
и различни работи. Јас сум Сара Милановска, професор во Средното општинско училиште Орде Чопела во земјоделскиот сектор. Денес на отворениот ден чест ми е да ви го представам нашиот штанд за земјоделско производство, односно земјоделската струка, која се одликува со два сектори, се работи за дуална паралелка агротехничар и техничар за агроменеджмент. Овие два профили се од големо значење за нашата држава, затоа што пред се нашата држава Македонија се одликува со големо производство на земјоделски култури. Исто така, продукција на органски продукти, на органско производство, производство на собствени и живинарски продукти и исто така производство на хортикултура. Во нашето школо имаме стакленик во кој преку цела година производуваат цвеќиња и продукција на различни декоративни и украсни растенија. Исто така, во склоп на нашето школо имаме и собствена живинарска фарма во која учениците во текот на целата година обавуваат практична работа, каде што имаме продукција на собствени живинарски продукти, од кои најзначајни се јајцата од јапонска препелица и исто така имаме јајца од обични кокошки. Во нашето школо учениците, освен што ќе се стекнат со знаење од областта на земјоделството, ќе стекнат и собствена свест, подигање на собствената свест и високо ниво на едукација за зачувување на сите обновливи ресурси кои што ни ги дава нашата планета Земја и пред се ќе се подигне нивото на целокупна свест за зачувување на нашата планета Земја, биодиверзитет и пред се земјоделското производство. Здраво, јас сум Ахил Веселиновски од Прилеп и сум запишен прехранен техничар во СОУ Орде Чопела, кој се изучува 4 години. Во овај смер има дуална паралелка од 2 часа неделно во компанија и 3 часа неделно во училница како теорија. Овај смер го одбрав затоа што е најбаран и најкористен во компаниите, во Витаминка, во Млекара Мики, исто така, во Донија. Овој смер е користен, мислам... Како профил е, барот да. Во тие компанији? Имаме соработка со истите компанији, со Млекара Мики, со Стара Фурна, исто така. Праксата извршуваме кај нив, со склучено меморандум, со сите протоколи кои се запишани и дел се од училиштето. Праксата извршуваме преку лето, најчесто во јули или август, и до 2 недели максимум одиме таму. Што работите таму? Најчесто првите денови гледаме како се извршува и како се меси прехранбените кондиторски производи. Потоа, нели, одиме практично, ние помагаме и работиме, помагаме на работниците и запишуваме, имаме дневници. Во тие дневници запишуваме кои потребни суровини се потребни за производство на одреден производ, кондиторски и така натака. Исто така изучуваме преработка на месо и млечни производи, пијалоци. Зошто би го препорачал овој образовен профил на учениците кои што сега се запишуваат во средното општинско училиште? Так. Значи, овај смер, мислам, како прехранен техничар е најбаран и најмногу користен во човештвото. И затоа што се работи за храна. За храна исто така. И секогаш има работа. Да, секогаш има работа, би го препорачал затоа што е лесен, не е многу тешко, значи ако гледате и можете лесно да сватите, истиот да го користите, да го работите во иднина како идни прехранбени техничари, така. Така.
има тука презентирано на штампа. Што представува техничар за фитомедицина во овие неколку години ти што изучуваш, што е најинтересното за тебе и зошто си се запишал на тој смер? Зошто го препорачуваш на ученици кои уште доаѓаат сега да се запишуваат да го одберат токму техничар за фитомедицина? Тоа е прашањето. Овдека на штандо ги имаме препаратите за заштита на растенијата од болестите кои можат да ги фатат. Тука имаме за разни болести препарати кои нудат голема заштита и го штитат земјоделецот од можните болести кои можат да му ги зафатат растенијата. Дали имате практична настава? Дали училиштето има доволно обрима да одговори на барањата за практично стекување на практично знаење? Да, ние посетуваме земјоделска аптека и од прва рака ги гледаме како кој препарат за кој ги проучуваме и со проблемите на луѓето ние добиваме искуство со муштерите кои идат во земјоделската аптека. Дали доколку сега би било деветто одделенец и би се запишувал во некој средно училиште, тоа би било повторно ова каде што си сега овде чакал? Да. Зошто? Па затоа што ова е нов смер кој дава пристап до една наука која не беше достапна сега и фитомедицината е наука за иднината на човештвото каде што може да се заштитат многу растенија и со тоа да се спречат уништување на растенијата кои имаат многу профит, може човекот да... Значи ли тоа дека тие што ја сакаат природата, растенијата, треба да се запишат во университет? Не само тие, сите оние што сакаат да го проучуваат растенијето од поинаква перспектива, од како што го гледаме во секојдневието, треба баш фитомедицината. Затоа што ние го гледаме растението на поинакви начин, го забуваме, го лечиме, едноставно добиваме на наука која што многу ретко ја знаат луѓе. Јас сум Џанјар Пејзовски од профилот техничар за очна оптика. Техничарот за очна оптика во нашето училиште изучува практична работа во училишната оптика, исто така ја посетува практична работа и во приватна компанија и во болница. Техничарот за очна оптика ги изучува потребните квалификации со кои што треба да се стекне, тоа се брусење, центрирање на стакло, вградување на стакло во леките, а во посетата на практичната настава во болница, таму заедно со стручните лица, докторите, медицинските сестри, извршуваат преглед на око, мерат диоптри, читаат лекарски рецепти. Добро, зошто овој смер би им го понудиле на оние кои што треба да се запишат на средно училиште? Овој смер би им го понудиле затоа што тие сега и затоа што со технологијата, користењето на се поголемото користење на технологијата се доведуваат до состојба очите да им треба помагала за подобрување на видот и е барана професија која што е потребно кадар. Јас сум Зорица Николовска, професор по стручни предмети од градежно-геодетска струка во Средното општинско училиште Орде Ѓопела во Прилеп. Во градежно-геодетската струка имаме трите образовни профили: геодетски техничар, архитектонски техничар и градежен техничар. Геодетскиот техничар е профил кој функционира околу 10-ти години во нашето училиште, а како нови профили од минатата година ги имаме и профилите архитектонски техничар и градежен техничар. Трите профили од градежно-геодетската струка на деветот одделенците би им ги предложила, бидејќи станува збор за многу просперитетни струки, многу дефицитарни, нема невработен кадар на пазарот на трудот во нашата држава. И исто така, поради тоа што струките се дефицитарни, Министерството за образование и наука на учениците од прва година во овие образовни профили дава стипендија, која понатаму треба само да ја одржуваат преку нивниот успех. Hey, I don't know.
Ова година и се зголемува интересот за упис во тие паралелки и зголемување на смеровите, отварање и на нови смерови. Јас можам да потенцирам дека за разлика од претходната година кај што имавме 97 дуални паралелки, ова година во конкурсот може да гледате дека имаме интерес и објавени се 227 дуални паралелки.